Синоќа во спортската сала се одржа осмиот по ред хуманитарен концерт „По патеките на Тоше“, кој секоја година го организира нашиот сограѓанин Тоше Илиев. На концертот настапија музички групи, пејачи и бендови од градот, а специјални гости на вечерта беа познатиот натпреварувач од ѕвездите на Гранд Филип Пецовски и познатата Наташа Малинкова. Концертот го посетија голем број хумани граѓани на Кочани, кои со присуството помогнаа на Ивана Алексова, на која и се потребни средства за лекување во странство. За пејачите кои настапија на синоќешниот концерт, оваа хуманитарна активност е позитивно оценета и сите учесници со задоволство прифатија да пеат за малата Ивана Алексова. Мене ми е прво многу мило и чест ми е да пеам на една ваква организација и ваков хуманитарен настан, со тоа што мислам дека на сите нас, младите пејачи од Македонија и пошироко, нормално, затоа што Тоше беше и остана, нели, ѕвезда и сите велиме дека е сѐ уште со нас тука и едноставно сакав да бидам тука, да помогнам на другите, нели, на кои што треба и во чест на Тоше да испеам неколку песни. Веднаш по поканата од Тоше, од страна на Тоше, позитивно се одзовив и верувам дека сите треба да помогнеме на некој начин. А оваа вечер ќе настапам со песната Crazy Little Thing Called Love од Queen и верувам дека на некој начин со мојот глас ќе можам да придонесам да помогнам на малата Ивана. Па чувството е секако убаво, прекрасно, значи со задоволство го правам ова. Значи, ние како јас и, нели, заедно и со мојот бенд, секогаш сме отворени за вакви настани, особено хуманитарни, особено кога ќе треба да помогнеме на некого, не само ние, да речам, пејачите или музичарите, секој обичен човек треба да проба на било кој начин да присуствува на ваков вид на настан, значи, за да секогаш, секој треба да се потруди да помогне на било кој начин на некој на кој што му треба помош. Организаторот Тоше Илиев се заблагодари на сите присутни и сите оние кои учествуваа во организацијата за концертот да помине во најдобар ред. На мое огромно задоволство, салата се наполни колку што очекував, би рекол, и исто така по мое многу големо задоволство и благодарност пејачите кои се нафатија, односно кои прифатија да настапат на овој осми по ред хуманитарен концерт, се одзваа, односно се овде присутни и ете така, завладеа и една хумана и една весела атмосфера во спортската сала и овој по осми пат. Така што благодарен сум што уште еднаш смогнав сили, односно успеав да го организирам овој хуманитарен настан и уште еднаш ќе ми се оствари желбата да помогнам на уште една личност, а овој пат на Ивана Алексова. И во оваа прилика и посакувам добро оздравување, добро опоравување и многу здравје и среќа. „По патеките на Тоше“ ќе продолжи и во иднина, има за цел да се поттикнат младите и граѓаните на Кочани да донираат за помош на оние на кои им е најпотребно. Собраните средства од продадените карти ќе бидат уплатени на сметка на Ивана Алексова деновиве, информираат организаторите.